Додека во поголемите градови во државата, како што се Скопје, Куманово, Тетово, Прилеп, состојбата со грипот е алармантна и има по 1200 заболени, во Кочани и регионот е мирно. Пред Нова година само двајца, а од Нова година наваму 64-ица заболени од грип во Кочани, што покажува дека и покрај променливите временски услови, болеста воопшто не зема замав. Мирен е и целиот регион. Во Делчево 23-ица, Пехчево 14 и Виница 17 заболени, вели доктор Натка Карамфилова, специјалист епидемиолог во Центарот за јавно здравје Кочани. Заболените се на возраст од 15 до 64 години. Препораките за заштита од грипот остануваат исти. Заболените да не стапуваат во контакт со здравите лица, да се конзумираат повеќе течности, витамини и минерали, и ако се забележат симптоми на грип, пациентите да отидат кај својот матичен лекар. Доктор Карамфилова додава дека и лекот Тамифлу во аптеката во здравствениот дом во Кочани го има во доволни количини и може да се земе исклучиво само со препорака на лекар, со розов рецепт и истиот е бесплатен.